Две кривични за познат доктор од Штип со иницијали Р.У. на возраст од 62 години наплаќал по две основи, тврдат од штипската полиција. Вкупно на овој начин од Фондот за здравство и фирми докторката наплатила 4,5 милиони денари, односно 75.000 евра. Имено докторката, иако две години имала решение од Министерството за здравство за одземање на дозволата за работа како општ лекар, таков вид на услуги давала и понатаму. Во периодот од јануари 2012 до март 2014 година противзаконито извршувала општа пракса како матичен лекар и наплаќала парични средства на име капитација од Фондот за здравствено осигурување, на кој начин овозможила да ПЗУ доктор Ружа се стекне со противправна имотна корист во износ од 4.142.000 794 денари. Во исто време, Р.У. како специјалист по трудова медицина со 20 фирми склучила договор за вршење на систематски прегледи, иако дозвола за таква работа немало. Ги вршела прегледите и истите ги наплатувала, со што овозможила да ПЗУ доктор Ружа се стекне со противправна имотна корист во износ од 394.890 денари. Поради ова, полицијата на Р.У. и поднесе кривична пријава за злоупотреба, односно продолжено дело за службена положба и овластување.